37 нови случаи на коронавирус се регистрирани во изминатите 24 часа од направените 508 тестирања. Новозаболените лица се од Скопје 12, Куманово 8, Штип 2, Прилеп 2, Тетово 7, Струга 4 и 2 во Охрид. Во изминатото денонокје не се регистрирани смртни случаи. Скринингот пак откри уште еден случај на позитивен на COVID-19 кај вработен во геронтолошка установа во Скопје. Од Министерството за здравство велат дека се работи за лице кое подолго време било на боледување. Лицето не одело на работа и дошло на самиот ден на тестирањето. Веднаш е стапено во контакт со епидемиолозите. Контактирано е семејството и е во домашна самоизолација. Лицето не имало никаков контакт ниту со вработените, ниту со пациентите. Досега, со скринингите кои се правеа, ова е трет случај, откако предходно како позитивен на COVID-19 се покажаа 20 вработени во градинки во Битола и Скопје. Досега во земјата се направени вкупно 25.270 тестирања на COVID-19. Од скупниот број направени тестови во изминатото денонокје, 188 теста се во рамките на скринингот. Тестирањата се направени преку центрите за јавно здравје во Велес, Скочан и Куманово и Скопје, во градинки и геронтолошки установи. Излечени во изминатото денонокие се 11 случаи на пациенти. Со ова вкупно COVID диагностицирани во земјата се 1978, од кои оздравени 1422 лица. Починати се 113, а активни се 443.